Па прво треба да кажам за јавноста дека ова име Македонија постои скоро 3000 години. Значи, една од редките држави во светот која што си има свое име во континентот скоро 3000 години. И тоа име постоело и тоа име со тоа име се освојувале држави, со тоа име се ширела културата и тоа име стасало дури до Индија, односно до Пенџаб. Македонија со тоа име била на 15.000 километри квадратни, 15.000 километри имала територија с која што со тоа име се ширела. Тоа име обстојувало и за време на римското владење, со разни обиди се обидувале името Македонија да на некој начин го сменат, меѓутоа длабока била во подсвеста на целокупното население тоа име. Тоа име обстоило и за време на Византија, повторно кога се обидувале на еден и на друг начин да го сменат името Македонија, односно да го нема, најдобро би било да го нема според нив тоа име Македонија. Тоа име се обидувале и за време на турскиот период да го сменат, да го нема, наречувајќи ја на еден и на друг начин територијата на Македонија. Повторно тоа име воскреснало некаде крајот на 19. век и последно почетокот на 20. век. Значи, македонското име останало такво какво што е, останало во документацијата, останало во географските назири, останало во географските карти. Македонија е препознатлива и единствена по географска смисла. Македонија е таа која што обстојувала, Македонија е таа која што имала на своја територија на природна целина од 67.000 километри квадратни. Значи, Македонија како територија никогаш немала друго име освен Македонија. И таа како таква е препознатлива, може би денеска некој не сака да препозна и така натаму, меѓутоа во документацијата е препознатлива, како што кажав, и јадници години уназад. Може би многу работи се случувале по војниот период. Кога требаше Македонија да биде држава, кога се формираше во средината на 19. век, и крајот на 19. век, кога започна формирањето на балканските држави. Една од првите држави што требаше се формира, тоа беше Македонија. Но, за жал, не се формира таква држава. Се формира држава Грција, се формира држава Србија, се формира држава Бугарија. Но држава Македонија не се формира. Она што од секогаш било проблем за сите овие балкански и се разбира големите европски држави, било проблемот да повторно не воскресне идејата за една голема македонска држава. Односно, за држава која што беше и остана во историјата како единствена античката македонска држава. Целата таа состојба, целиот тој процес, сето тоа се одвиваше во еден многу континуиран, во една ситуација да само и само го снема тоа име, односно тоа име се оневозможи. За жал, постојат многу работи кога се обидуваат дел од тоа име да не го одземат или пак уште е полошо да не наметнат име. Не се случило, барем не се случило во историјата, некому име да наметните. Не се случило во историјата некој име, некој да ви го промени. Се случувале имења, меѓутоа однатре самите владеачка гарнитура или народа си го смени името. Имаме такви случаи. Меѓутоа, некој од надвор да ви го менува името. Е, веќе тоа е премногу. И тоа, навистина, не е дозволиво, не е ниту цивилизацијско, не е ниту оправдано историски, не е ниту државнички, мудро и така натаму. Како што кажав, многу се обидували да го сменат, меѓутоа, ќе има најверојатно некои отстапки, предпоставувам дека ќе има некои остапки, се заради, ете, што се вика, влегувањето, заради барањето на големите европски сили, председна Соединетите Американски држави. Меѓутоа, верувајте дека сепак тоа име кога тогаш ќе остане и ќе биде Македонија. Дали ќе биде во Македонија, дали ќе биде во Грција, во Бугарија и така натаму, тоа име ќе си остане затоа што е длабоко вгнездено во историската терминологија, во географската терминологија, длабоко е вкоренето во целокупната светска цивилизација, во целокупните светски умови.
Значи, сите ја препознаваат Македонија со под тоа име. Сите ја знаат територијата под тоа име. Може би некој во светот и не ја препознава Македонија како географска територија, кога се наоѓа во тој дел на Европа. Меѓутоа знаат за Македонија. Слушнале за Македонија, се воскитувале за Македонија, се пишувало за Македонија. Можам да ви кажам, баре во моментов сега да ви изнабрам едно најмалку стотици и стотици книги каде што се пишувало за Македонија како територија. Ни оваква, ни онаква, туку за Македонија како територија. Во современите политички констелации, како што се сегашните современи политички констелации, мислам дека, за жал, во досегашните политички состојби во Македонија од периодот од 90-та година наваке, Македонија не успеа да си создаде пријател, да си направи, односно да си и да си има пријател во некоја голема држава. Сите помали балкански држави си имаа пријатели. На еден начин и тие помали балкански држави, да речеме, си формираа и свои свои наследници, односно свои цареви, кралеви и така натаму. Вие знаете дека првиот грчки крал е Баварец, Отон, кој што грците подосно го преименува во Отонос I, и тој е првиот грчки крал во Грција. Бугарите исто така имаат германска лоза, но и другите се до тоа се обидуваат да го постигнат. Но во секој случај, ние во овие години, барем што беше, на Македонија како држава не успеа да се создаде соодветен партнер, соодветен заштитник, соодветна класа на политичари кои што на еден или на друг начин сето тоа ќе го заштитуваат. Сите овие што досега се случува од Америка, од Австралија, од Канада, од Европа и така натаму, сите оние што нешто пишува, тоа го пишува од во една ситуација на одбојност кон сето она што и се прави на Македонија. Значи, тие не беа лобисти и земени од македонската влада, од македонските политички партии. Меѓутоа, тие во еден револт, и знаејќи ја историската традиција, знаејќи ја минатото на Македонија, во еден револт тоа самите го правеа, само и само, сепак да се укаже дека сепак ова Македонија... Си има чувство како постојано да се браниме, професоре, од некого, зошто е? Ние не само што постојано се браниме, него кај нас како да превладува песимизмот. Напротив, ние сме држава победничка. Ние сме држава која што сме имале своја традиција. Ние секогаш треба да гледаме и да веруваме во нашата победа и во нашите успеси. Македонија е од секогаш и ќе биде победничка држава. И таква ќе остане. И со тој дух, со таквите идеи, со таквите сваќиња, ние треба да гледаме напред и да мислиме дека навистина Македонија ќе победи и во овој наметнат, во овој еден лавиринт кој што некој се обидува да ни го наметни. Се обидува да ни го наметни пред се Грција, која што знаеме дека после Балканските војни ни земе една голема територија од 36.000 км квадратни и се наоѓа во состав на грчката држава. Меѓутоа, и мимо сето тоа, никогаш не покренула прашање за нашите македонци во егејскиот дел на Македонија и во цела Грција. Значи, за состојбите така натам, што е природно право. Значи, не е мешање во политиката, не е мешање во економијата, не е мешање во некои други состојби кои што на еден друг начин би може да се характеризират. Меѓутоа е природно право, како што сите соседни држави си го бараат природното право, така и ние треба да го правиме. Некако ми се чини дека премногу постои дефетизам, некако премногу постои страф од искажувањето на Македонија, на македонското чувство, на македонската минато и на македонската историја. Она што ние сме го дале и што сме го задолжиле светот, ние со тоа треба да бидеме горди и секогаш да го истакнуваме. Победничките нации, победничките држави тоа многу го ценат. Победничките водачи бараат само луѓе кои што имаат своја цел, имаат своја идеја. Победничките водачи бараат само победа, напредок и успехот е тука за гарантиран. Ние водиме грижа за други работи, наместо да водиме грижа за себе самите, да водиме грижа за нашите македонци во соседните балкански држави и пред се во светот. Меѓутоа, тоа многу малку внимание му се посветува. Тоа многу малку внимание му се дава. А го имаме тоа.
Не ни треба нас измислени нации, не ни треба нас измислена история. Ние имаме тая история. Значи ние не треба да създаваме тая история, како што некој вештачки ја создава тая история и на сметка на македонската история гради собствена история и собствена политичка кариера. Односно, имидж во светот. А ние имаме таа. И сега, кога го имаме, сакаме да го изгубиме. Тоа што сакаме да го изгубиме, мислам дека не е во ред. Дека, наистина, народски да кажам, е голем грев за Македонија. Дека ова што се прави, наистина, многу ќе остави реперкусии, многу ќе се случат работи кои што може би ние нема да бидеме свесни што се може да се случат и така натаму. Невозможно е, пак ќе повторам, да ви наметнуваат име. Еднаш името се создава и тоа име, и личното име може да го промените, ама само вие ако сакате, а не некој друг да ви каже да го промените името. Меѓутоа, името си останува такво какво што е. Што ви прави да речеме со сето на документација што имаме за Македонија? Што ви прави да речеме за сето она што досега го градевме како независна држава? Дали сето тоа ќе го турнеме на страна или... И доаѓа до една аморфна состојба, до една аморфна маса, до една незаинтересиност, до една мелохоличност, па што сака нека биде, дај само нека биде мир или дека биде ова или дека биде она. Па зарем не гледаме со какви се состојби, на кој начин соседните балкански држави се борат за своите држави, за својата нација, за својот статус, за својот народ, за својата култура. Зарем не гледаме што се тие права да речеме кога во Бугарија беше во економска ситуација, во катастрофална економска ситуација, до пред 15-тина години, тие никогаш не престанаа да издаваат книги од областта на историјата и да фалсификуваат историјата на сметка на македонската историја. Во таа ситуација грците секојдневно грците ја полнат европските библиотеки со историски книги кои што се на сметка на македонската историја, со фалсификувана историска литература. Исто така и Србија тоа истото го прави. Албанија сега почнува на широко да шири таа историја со нивното наводно Илиско потекло, Дарданско потекло и така натаму, што стварно не држи таа работа. Дали сте повикани некогаш вие како историчари да дадете свој придонес, еве да се реши овој проблем на најбезболен начин? Прво, историската наука за нито едно прашање не е консултирана. Жално е тоа. Жално е. Историјата, ние во Институтот за национална историја, од постарите колеги, ние и така натаму, има во Институтот за национална историја книги во кои што се детално разработени состојбите на политички, економски, културен, на демографски и така натаму план за Македонија. Историската наука никој не ја консултира. Напротив, дури историската наука се смета и како нешто што не треба да постои. Дури конкретно во Институтот за национална историја, во кој што работат околу 30 кусур доктори на науки и магистри, нема еден проект дадено во последниве години, една проект нема дадено за работа на било кој план. Славените за проучување на историската наука се врзани. Држава без историја нема да биде. Нема да биде држава без историја. Не постои во светот, правило е, не постои во светот држава без историја. Луѓето ги измислуваат, посебно во латинско-американските држави, измислуваат историја само на некој начин да се издигнат над се. Ние ја имаме историјата, некој упорно се обидува таа историја да ни ја одметне, да ни ја одземе и, гледате, и во учебниците по историја веќе не се учи тоа што треба да се учи. Во учебниците по историја сега се учат некои работи кои што мене чисто како историчар ми се несватливи. Ја не можам да ги разберам едноставно. Јас не можам да сватам дека многу работи што треба младината да ги знае, нема да ги знае. Ќе ги знае од пишање, од странство или од други работи. Меѓутоа, за разлика од она што кај нас ни ги одземаат, часовите по историја ни ги намалуваат. Вие имате по новата програма деветолетка, од 6 до 9 одделение само по 2 часа историја. Тоа не значи дека тоа е малко едно, тоа сигурно дека е малку. Меѓутоа, верувајте, за да изградите една здрава личност, за да изградите една личност која што правилно ќе размислува историски и политички за Балканот и општо светски работи, вие морате на некој начин да му кажете што било, за да знае што е сега и за да знае како се однесува за во иднина.
Вие, ние имаме информация дека огромни средства во соседните балкански држави се фрлаат за историјата. Па денеска, нас како историчари никој не не прашува ништо. И мислам дека тоа навистина боли, тоа навистина е не го чувствуваат тоа нашите колеги. Да не можете вие едно списание да објавите, да не можете вие во едно научно списание да го објавите, да го преведете, да го испратите по светот. Нашата комуникација со светските архиви, нашата комуникација со нашите колеги од Царство е прекината. Најсилниот аргумент за афирмацијата на Македонија е историјата во моментов. И јазикот се разбира. И сега упорно некој на тоа му става сопки. За наша среќа, моје размислување тоа лично, мислам дека на овој план, сегашниот премиер Никола Груевски, чувствувам дека има сенс за таа работа и дека сака да ја измени состојбата. Како историчар, како научник, гледам дека за прв пат до сега имаме пример кој што сака на историјата да ја го даде правото место. И 60 години од формирањето на Институтот за национална историја, ако земете вие, ќе видите дека голем дел од светските научници кои што базирале својата историска класификација, базирале својата историска наука за проучување на светските историски трендови, да не кажам, меѓутоа преку 20 до 30% од литературата ја црпеа од нашата македонска историја. И сега ние не можеме тоа да го формираме во светот. Навистина е проблематично, навистина многу работи, не знам како ќе одат понатаке, меѓутоа многу работи ќе се случуваат, кои што, ако продолже вака, да ја негираме историјата, да го негираме јазикот, да го негираме фолклорот. Да се негираме себе си. Се негираме себе си. Бидејќи без тоа, вие не можете да одите напред. Кому треба да му се правдаме? И кому да му даваме дознање дека ние треба да нашата држава се вика Република Македонија? На кому тоа треба да му даваме отчет? Сепак, овие имиња се во некоја кујна направени. И сега видите тоа колку они перфино тоа го имаат направено. Имаат стајано име кое што наводно нас не е близко, да речеме Демократска република, меѓутоа имаат стајано, значи пак одат, меѓутоа пак грчкото влијание доаѓа до израз. Значи сега и пак грците ќе не услугуваат. До кога ќе нас ќе не услугуваат? На крај краишта нема потреба од сето тоа. Македонскиот народ е секогаш многу широк, многу е коректен. Дури мислам дека е прекоректен. Мислам дека еден од сите балкански народи е премногу мек. Не покажува некоја силина, не покажува некоја тврдост, не покажува нешто македонско, нешто што навистина треба да го покаже. Треба да го покаже. Во оваа ситуација, видите, 300 работи не се случуваат, името сака да не го променат, никој ништо не реагира. Сите некако се како испадат, дали заради тоа што и кога беше она понижувачкото БРМ, наистина понижувачко, деградирачко, тоа некој историски ќе треба да одговара за тоа име, историски ќе биде оквалификуван како личност која што свесно или несвесно ја уништува македонската, ја уништи македонска држава со тоа БРМ. Меѓутоа, во секој случај, и сега и овие работи што ви се наметнуваат, не се наша работа. Не се оно што треба да го... Зошто ние да го замораме народот, да му кажуваме кој е тој? Или како се вика? Има ли потреба од сето тоа? Една е Република Македонија и така треба да остане. Мислам дека мојот став како историчар, ако сме цврсти, само со цврстината ќе не ценат. Ако сме меки, нема и понатаму да не ценат. Секоја ќе биде задоволство да се разговара со историчари, со луѓе кои што ја знаат нашата историја, нашето минато, бидејќи народ без историја не е всушност народ. Јас ви благодарам многу за времето што го одвоивте за нас. И уште едно кусо прашање, колку може диаспората да делува надвор од границите на Македонија, колку младите генерации треба да се обрне внимание на школувањето на младите генерации од историски аспект, колку историчарите имаат влијание во диаспората, во учебиштата, како издадени учебници, пласирани учебници, некако не ја познаваат македонската историја, барем овие генерации кои што се родени надвор од нашите граници. Македонската диаспора е една од редките диаспори која што
и има голем наплив на патриотизам и голема љубов кон собствената држава Македонија. Зборувам држава Македонија и за нашата македонци од Егејска Македонија, за нашата македонци од Пиринска Македонија. Тие се таму родени, во Егејска Македонија се родени, тоа е нивна држава. Меѓутоа, зборувам за една диаспора која што, за жал, досега беше манипулирана од целокупната политичка структура на Македонија. Од 44-та година, ние историчарите, на вистина имаме факти. Меѓутоа, нашата диаспора е многу по-патриотски расположена, отколку многу други, да речеме, и структури и така натаму во Македонија. Меѓутоа, за жал, поради тој патриотизам, нашата диаспора многу страдаше од целиот овој период од 44-та година па навам. Вие замислете, цел еден безбедносен систем ги следеше кој што ќе искаже дека Македонија е држава, дека Македонија треба да биде самостојна, дека Македонија треба да бидинете и така натаму. Цел еден безбедносен систем на поранешна Југославија, на поранешна Македонија беше кон за да ги разобличи или да ги оневозможи таквите природни работи што тие луѓе ги искажувале на тој план. И денеска нашата диаспора е целосно оставена. Нашата диаспора нема блиски односи со историјата. Ниту еден наш историчар не е поканет во наша диаспора. За жал. Слушам одат пејачи. Одат разни групи пеачки, тоа е добра работа. Се е тоа убаво. Фолклорот е за. Меѓутоа, не слушам дека отишло некој историчар, не слушам дека отишло некоја група историчари да одржат предавање, како што тоа го прават другите грците, бугарите, албанците, србите и така натаму. Значи, никој од тука не отишол на тој план да му укаже кој сме, кај сме, што правиме и така натаму. Никој не ги информира, нашата диаспора дека состојбите во Македонија на тој план не се баш како што треба. Ние имаме на вистина многу квалитетни историчари. На вистина и покојни историчари кои што на вистина оставија трага во историјата. Меѓутоа имаме и сегашни многу квалитетни историчари. Немаме веќе подмладок. Во историјата нема веќе подмладок. Историската наука е многу тешка наука. За да станете историчари треба најмалку 20 години. Да проучувате, да истражувате и да кажете малку дека сте веќе историчар. Значи 20 години од животот треба да жртвувате во читање, во собирање материјали, во архиви и така натаму. И како што велите вие, во меѓувреме многу прашина да се изголта. И многу прашина по архивите и така натаму. Мене ми е многу жал за нашата диаспора која што многу малку е застапена во нашите учебници историја, па никаде ја нема. Тоа е нешто што... Да се надеваме дека не имаме само фалба, вие оптимистички барем настапивте вечерва во однос на она што треба да се случи, нели? Да се надеваме дека ќе биде онака на задоволство на сите македонци, без разлика каде се наоѓаат. Еве, упатете им еден поздрав до слушателите кои што ве знаат надвор од нашите граници. Предпоставувам дека имате и семејство. Јас навистина имам семејство во Соединетите Американски држави, мој чичко, мој братучеди. Чичко ми е починат, моите братучеди, нивните деца и така натаму, имам роднини во Австралија, во Германија, сестра ми и така натаму. Меѓутоа, сакам да кажам дека ја користам оваа прилика, Македонското радио, ја користам можноста да навистина им упатам еден голем поздрав, еден срдечен поздрав, да ги охрабрам дека сепак и во Македонија има луѓе кои што навистина се борат Македонија да си го зачува својот статус, и јас сум убеден дека во таа борба со помош и со работка и пред се искрена со работка со нашата диаспора, Македонија ќе биде тоа што била 3000 години.